Охридски биде домакин на овогодинешниот саем за туризам во Скопје. На прагот на летната сезона приватните станоиздавачи, хотелиерите, туристичките агенции и угостителите ќе ги презентираат своите услуги, ќе се промовираат и културниот, алтернативниот и спортскиот туризам како адути за привлекување на туристи вон сезона. Договоривме еден убав настан и убава можност и за Охрид, и за Охриѓани, и за сите оние туристички работници за една подобра и поефикасна презентација на Охридската туристичка понуда, меѓутоа не само во лето, туку и преку целата година. Да ги сближиме и да ги донесеме сите чинители на туристичкото, на туризмот во Македонија на едно место во Скопје, каде што ќе може да се подготвиме за успешна туристичка сезона во Охрид, да дојдеме и да го посетиме Охрид во поголем број и да допринесеме за севкупна поубави и поуспешни приказни во туризмот. Скопскиот саем за туризам е еден од најпосетените саеми во земјава. Представници ќе има од Турција, Иран, Црна Гора, Србија, Тиват, Банско и други места. Охрид како наша најголема туристичка дестинација со задоволство ќе биде во центарот на внимањето за време на овој саем, кој што е меѓународен и кој што земаат учество повеќе држави, повеќе градови, повеќе туристички организации и туроператори. Петтиот јубилеен меѓународен скопски саем за туризам ќе се одржи од 7 до 9 мај во Скопје.